Актерката Деми Мур проговори за здравствената состојба на незиниот поранешен сопруг Брус Вилис. Иако беа во брак од 1987 година, а се разведоа во 2000 година, Деми остана блиска со својот поранешен сопруг и години по разводот. Заедно имаат три ќерки. За време на говорот на Меѓународниот филмски фестивал во Хемптон во неделата, Деми го спомна Брус. Го кажав ова и порано. Болеста е она што е. Мислам дека треба да имате длабоко разбирање за тоа. Тој е стабилен, рече таа. Таа потоа откри дека морала да се откаже од предходната верзија на Брус и да најде радост во сегашната. Она што јас секогаш го охрабрувам е да ги запознаеш луѓето такви какви што се. Кога се држиш за она што беше, мислам дека тоа е изгубена игра. Кога ќе ги сретнеш како што се сега, ќе ја сватиш убавината и сладоста, додаде таа. Таа откри дека го видела Брус само два дена пред да пристигне на филмскиот фестивал. Таа дојде да го посети со незината внука Луета, чија мајка е Румер Вилис. Брус Вилис ретко се појавува во јавноста откако му беше диагностицирана афазија, јазично нарушување во 2022 година, а потоа болеста напредуваше во фронтотемпорална деменција.